отприлика за 6 месеци комплетно готов. Ја пробиваме цела траса, нова. Овде има некој стар пат. Ама ова е земјен пат. Земјен пат го користат со трактори, со потешка механизација. Сега го правиме жилетка нов. Добро. Да, регионален долг? Да, и ќе направиме 4 километри. 4 километри. Да, и ќе направиме де факто, ќе може циркулација на целото населено место. Од Беласница да не мора да идат, они се цел круг прават до доле, за да испаднат таму. Многу е важно што до водопади ги се стига по овој пат. Они си имаат свои таму Значи, сега доаѓате до Голешево, до водопадите, доаѓате на Мокренски извори, се враќате преку Ново Село за Столаре на водопадите. За 5 километри, за 4 вртиш. Еве, домаќините нека си кажат што нивно барање беше. За 5 километра, 28 километра. Таа е разлика. Сега за тие 5 километра. За тие 5 километра одите 28. 28, ако сакате за Старо Коњарево да одите, за 5 до 7 километри, 28 километри. Од таму кружите. Да. Преку Ново Село. Ќе се скрати многу. Значи, ние го ветивме, претседателе, на крај на година, го почнуваме сега. Прво го затвараме со Старо Коњарево. Придобивка. Да го почнеме. Значи, сега го стартуваме. Треба да кажеме. Значи, порано почнуваме отколку што ветивме.